Според некои обичаи, на првиот ден од месец март се носат мартинки, односно нараквици, за кои се верува дека носат здравје и среќа. Од Светата православна црква велат дека секој оној што на својата рака ќе стави или на својата облека ќе закачи така наречена мартинка, се знае дека од тој момент, свесно или несвесно, се откажал од Бог, односно од православната вера и црква, и не може да учествува во нејзините свети тајни. Не може истовремено да веруваме и во Бог и во мартинка. Верата и суеверието немаат ништо заедничко, исто како што и Бог нема ништо заедничко со ѓаволот, а на два господара не можеме да им служиме, или ќе му служиме на Бог, или на ѓаволот, па секој слободно нека избере кому ќе му служи. И секое добро суеверие, спротивно на православната вера, не е од Бога. Мартинките се едно суеверие кое што има некој поврзаност со некои старословенски богови. Имено, како што знаеме, на 1 март на раката се врзуваат гривнички кои што се составени од конци од бел и од црвен, кои што наводно симболизираат, не знам, здравје, радост, љубов. А предание кое што не е познато на православната црква и пред се тоа претставува суеверие, бидејќи се очекува некој инстант магиско, не знам, добивање на здравје, на среќа, на љубов, кој што за волја на вистината нема апсолутно никаква врска и кога би погледнале здраворазумно, што би можеле, нели, два конца да ни помогнат во нашиот живот, но сепак со самото тоа, со почитувањето на ваквите суеверија, ние свесно или несвесно се откажуваме од Бога, бидејќи знаеме што ни е потребно за исполнување за нашите потреби, а тоа е молитвата кон Бога, а не верување во некакви волници, конци или слично. Носењето мартинка е суеверен и магиски обичај, а со тоа и демонски, затоа што луѓето што ги носат веруваат дека мартинките, откако ќе ги стават на себе на 1 март, не смеат да ги извадат се до доаѓањето на пролетта и доаѓањето на ластовичките или штраковите, и се додека да расцути првото дрво. Потоа, според истото погрешно верување, мора да ги закачат на секое дрво и да си пожелаат добро здравје и среќа, со некаква вера дека желбите ќе им се исполнат. Вадењето на мартинката пред време се смета за несреќа и затоа луѓето ја чуваат со страв. Таквото верување нема никаква врска со православната вера, туку е обично суеверие. Христијаните треба да носат на рака или во рака бројаничка украсена со крвче која служи за молитва, велат свештениците. Христијанската среќа и здравје не доаѓаат на некој автоматски, безличен и лесен магиски начин, со некакво просто чинење или нечинење на нешто, безличен подвиг и саможртва, туку единствено со слободен подвиг во градење на личен однос со Бог, преку очистување на срцето од страстите, преку љубовно исполнување на Божјите заповеди и преку смирено учество во светите тајни на црквата.